Општинската организација на Црвен крст Куманово ја организираше традиционалната крводарителска акција во соработка со СВР Куманово, а истата се реализираше во координација со Институт за трансфузиона медицина Скопје. Со Општинска организација на Црвен крст Куманово имаме соработка во повеќе области, меѓу кои и во организирање на крводарителски акции, кои што согласно годишен план на МВР за крводарителски акции во СВР Куманово денеска се организира трета по ред крводарителска акција за 2017 година. Се одржува во период од 9 до 14 часот. Оваа крводарителска акција се спроведува од страна на екипа на трансфузиона медицина од Скопје. Денес акцијата се одвива во најдобар ред. Излезеноста е околу 50 дарители имаме до сега. Очекуваме дека до крај, до 14 часот, дека ќе има сѐ уште луѓе кои што ќе бидат заинтересирани да дадат својата драгоцена течност и секако овие акции во полицијата се секогаш успешни и се надеваме на соработка и во иднина. Количеството на крв кое што ние, залихите на крв, се на добро ниво, значи се трудиме со овие акции да надополниме недостатокот кој што по некој пат го нема, особено од поретките крвни групи. Најчесто која крвна група еве недостасува? Па негативни, значи АБ негатив, А негатив, така да зависно. На акцијата покрај припадниците на полицијата и бројни службеници крв даруваа и бројни граѓани на Куманово, со желба преку хуманиот гест да помогнат и спасат нечиј живот. Кажете ми, редовно ли дарувате крв? По кој пат? Да, редовно. Па денеска ми е 36-ти пат по ред. Така, се случило ли некогаш и да ве повикаат вонредно да дарите крв тогаш, ако сте подолго време? Па не, не се случило, оти редовно, да, на 3-4 месеца. Редовно си давам. Така, еден апел до оние кои што не дарувале досега ниту еднаш крв. Да не се плашат, слободно нека даваат, најпрвин за свое здравје, од хумани причини и така. Да, редовен сум дарител, 15 пати имам до сега дадено. Дали благопријатно ви делува по здравјето или сте од хумани побуди секогаш? И по здравје и од хумани, повеќе од хумани побуди, пошто некој може и живот да му се спаси, давајќи крв. Така, како сте започнале прв пат, можеби ќе се присетите да дарите крв, дали било потребно, неопходно или волонтерски? Па онака, од хумани причини. Така, почнав и сега си давам, редовно давам. На акцијата беа собрани над 70 крвни единици.